До крајот на годинава треба да се знае дали најновата понуда за изградба на хидроцентралата Чебрен на Црнарека ќе заврши со договор. Досега 13-те распишани тендери беа неуспешни, за идејата стара повеќе од 30 години, што би требало да и донесе сигурност на државава во снабдувањето со електрична енергија. Понудата евалуација е во тек. Уште немам извештај од комисијата која има членови од разни институции во држава. Тоа ќе биде предвиден да биде во средина на новембар или на крај на новембар. Ако има потреба, ќе се пролонгираме и рокот да биде девалуација како потребно. Очекуваме дека до крај на година најкасно ќе имаме извештај од комисијата, ќе презентирам на влада и или ќе земаме став дека е како е потребно или не. Ако тоа е подпишено до крај на година, мислам дека на крајот 23-та година ќе може да почнеме со изградба на Чебрен. Што е битно тука да кажеме дека за жал во нашата држава ние сме имале неколки, овој 14-тиот тендер за Чебрен. За жал претходните процедури не биле успешни, но Чебрен е неопходна за државата. Ние сите сакаме да инвестираме на обливниви извори, енерги, но исто време без Чебрен, без балансирање на мрежата, Чебрен е предвиден да биде балансиран батеријата, а тоа нема да функционира стратегијата на државата. Но заради тоа, за жал, не бил успешен, заради тоа ние направиме се потребно, ако е понуда како е потребно, да биде успешен и да биде изграден и во функција најкасно до 2030 година. Мендер Скучи од Стопанската комора на Северозападна Македонија вели дека кога се работи за значајни инвестиции, треба да се тргне политиката настрана. За да се привлечат сериозни инвеститори, мора институциите да бидат поефикасни во спроведувањето на процедурите. Секогаш сум спомнал дека имаме ние ресурси, но немам ресурсот политичари ни фали. Немаме здрави политичари кои што здраво знаат да размислуваат надвор од она што значи дневна политика. Токму тоа денеска ни се случува, токму тоа ни се случува и со пропаднатите разни тендери, кои што веројатно има причина зашто не се прифатени, односно не се и реализирани. Затоа што кај нас процедурите се малку подолги, сум има случај јас лично да привлекувам некој инвеститор кој што е озбилен, но озбилните луѓе бегаат од нас. Остануваат само тие кои што се спремни за договарања, преговарања и одоглавлевчување на инвестициите, како што и не се случува до денеска. Кучи вели дека сериозните инвеститори ги оттргнува тоа што во земјава нема ефикасност во правниот систем и нема стабилност на владите. Доколку тој ги исполнува сите услови, има право на брзина да се жали, нека и на брзина да му се реши проблемот. Тоа кај нас не постои и нема да постои ни во блиска иднина. Значи, владењето на правото е број 1. Број 2 е стабилноста на владите кај нас. Односно, немањето стратегија според која тие се движат. Значи, и нивните програми кои што се економски, па не се одржливи, односно се краткотрајни. Во долг рок тие пропаѓаат. Инвестицијата во Чебрен би значело зголемување на домашното производство на електрична енергија, особено значајно во услови на енергетска криза.